Од овој момент, понатака, не само улицата, дополнително независниот синдикат, со мој потис, мој парав, мој печат, не само во владата, бидејќи, гледам дека ги фаворизираат одредени синдикати во оваа држава. Одредени наши барања ќе излезат надвор од маргините и од границите на Македонија. Ако треба помош, ќе бараме од Јужноафричка република. Значи, дојдено ни е пеку глава. Огромен број на колеги и председатели на синдикални подружници и синдикални организации во рамките на независниот синдикат на полицијата се и во униформа. Тие се одека службено денеска. Додека одредена господа во тој така наречен синдикат кој бил единствен репрезентативен синдикат и ги ужива привилегиите, не знам на кој синдикат на светот ги има тие привилегии. Како председател на конфедерација, заедно со цело председателство, во најкраток период, или ќе ги оствариме нивните барања, или ќе видат што значи синдикат. Ние сме се докажале во прошлиот период. Имаше периоди, спомнаа моите предходници во нивните дискусии, шумска, затворска, судска полиција, членуваа во другиот така наречен само бендисан владин синдикат ССМ за возврат не добија ништо. Сведоци сте што направивме ние за нив, меѓутоа тоа го направивме не благодарение на мене и на овие луѓе позади, меѓутоа благодарение на самите нив, кои што беа цврсти, сплотени, единствени, со блокади на улици, со штрајкови, го добија она што го заслужија.